Dobro večer, vo debatni od магазина Телевизија 21, Клик Плюс. Дали и низ каква процедура ќе продолжи работата на Македонското собрание? Социјалдемократскиот сојуз на Македонија поднесува иницијатива за продолжување на конститутивната седница. Дуи очекува согласност од сите партии. Зошто во отсуство на активен парламент и спикер од земјава отпатува шефот на државата, а по него и премиерот? Дали оставија простор за заживување на законодавната власт во нивно отсуство или се работи за друго сценарио? Што да се прави со раскараниот Балкан? Европската Унија одново предлага ново обединување во единствен пазар. За овие и за други прашања вечерва разговараме со Дамјан Манчевски, подпредседател на СДСМ. Добро вечер. Добро вечер. Со господинот Бујар Османи, портпарол на ДУИ. Добро вечер, ви благодарам што дојдовте. И со Драги Рашковски, доктор по правни науки на Правниот факултет на УКИМ. Добро вечер. Добро вечер. Ви благодарам на сите тројца што издвоивте време за учество во дебатниот магазин на Телевизија 21. Ке почнеме со она што новинарите го очекуваат цело попладне и сигурно ви поставија милион прашања. Дали и зошто не ја поднесовте денеска иницијативата за продолжување на конститутивната седница, а тоа велите дека ќе го сторите кога? Беше прашање на техничко собирање на подписите, кои што ќе бидат поднесени веднаш прво работа во текот на утрешниот ден. Така што дилемата беше дали тоа ќе биде доцна попладнево или утре рано наутро, веќе можеме да најавиме дека утре наутро во текот на денот ќе бидат поднесени подписите до собранието. Ги имате сите подписи од партиите кои ви дадоа поддршка со пратенички мандати? Оние 67 подписи на партиите кои што и претходно се договоривме да ја дадат својата поддршка за Зоран Заев да биде мандатар за состав на новата влада, апсолутно ги потврдија своите подписи и повторно ги доставија. Господин Османи, вие се согласивте, дадовте подписи и дали очекувате понатаму постапката да оди мазно, што би рекле, лесно? Да, апсолутно. Ние веќе сме донели одлука за поддршка на ова ново парламентарно мнозинство. Сметаме дека целата криза треба да се реши на институционален начин. Патот по кој треба да се разреши е да се свика конститутивната, прекинатата конститутивна седница на собранието, односно поранешниот председател на собранието, Велјановски, да ја свика таа седница за да може да се избере комисијата за именување и за избор, со цел да се избере председател на собрание, а потоа да се продолжи со понатамошните чекори во кои што се разбира треба да се вклучи господинот Иванов во давањето на мандатот. Меѓутоа, ова е најдобриот начин како да се реши тоа прашање. Затоа беше и нашиот став дека треба да се консултираат сите политички партии, бидејќи само на тој начин ќе успееме да излеземе од кризата. Дали се консултиравте и со ВМРО-ДПМНЕ? Дали тие рекоа дека се согласни дека нема да го блокираат одново заживувањето и работата на парламентот? Дека тоа е целта на оваа иницијатива, да се поднесе тоа барање токму до собранието, за да може господинот Велјановски да ја свика седницата, а тоа значи вклучување и на ВМРО во тој процес. Мислам дека нема алтернатива од тој процес. Секое одстапување од тие чекори би било рушење на правилата на игра кои што ги наметнува и Уставот, и Правилникот на Собранието, и законите. Така да, мислам дека сите политичари ќе го стават интересот на државата и на граѓаните пред партиските калкулации. Ако велите нема друго решение, зашто и досега не го направивте? Многумина луѓе прашуваат на глас по социјалните мрежи, по медиумите, што чекаат СДСМ и ДУИ? Па мислам дека тоа е целта. Овој процес да биде инклузивен, односно да биде координиран помеѓу сите парламентарни политички партии. Знаете, формално кризата почна кога СДСМ ги бойкотираше изборите во 2014 година. Ние не сакаме тој процес сега да продолжи и да се повтори само од другата страна. Идејата е да се окончи кризата, да се формира една реформска влада која што ќе ги откочи сите процеси кои што се запрени во целиот овој период на криза, за да
може да продолжи процесот на интеграција, на економски развој и така натаму. Затоа сметавме и отсекогаш дека во овие времења подобро се добри решенија отколку брзи решенија. Да продолжи диалогот, да се вклучат сите политички партии, да се одзимаат сите аргументи на тие што мислаат дека има аргументи да се обструира целиот овој процес, за да биде процесот инклузивен и сите да бидат вклучени. Очигледно дека има ново парламентарно мнозинство кое што ја представува волјата на поголемиот број од граѓаните, и едноставно во процес на диалог тоа треба да се рефлектира во формирање на нови институции. Господин Рашковски, дали е ова единствениот законски логичен и нормален начин на продолжување на политичкиот диалог и излез од овој застој? Значи, јас би влегол малку подлабоко, односно посуштински во целата оваа ситуација. Оригинерно од каде мандатот кај претседателот историски гледано. Значи, при преминувањето од монархиски кон парламентарни системи, кога кралот, монархот го донел уставот, така наречените октрорирани устави, дел од своите надлежности ги пренел на парламентот, односно на собранието, зависно тоа како го нарекувале. Во тој пренос на власт, за да не биде дека претседателот еве целосно се развластува, односно монархот или кралот, оставена му е таа символична функција да го доделува мандатот на оној кој што има мнозинство во парламентот, односно во собранието. Ако тргнете од тоа како изгледа целата таа процедура, целата таа церемонија во Англија, таму ќе видите, односно ќе слушнете дека кралицата му се обраќа на мандатарот со зборовите: „Те молам, состави влада во мое име.“ Значи, не му вели, не го моли мандатарот кралот, туку кралот го моли мандатарот да состави влада. Што се случи со оваа традиција демократска овде кај нас? Кај нас се случи да претседателот едноставно, како да ви кажам, не сака да го даде мандатот поради некои своји убедувања. Кои се тие убедувања? Се разбере како претседател и како граѓани може да има своји убедувања, но како институција има стрикно определени надлежности до кои насоки треба таа да се движи. Значи, тој треба во таква ситуација да го замоли мандатарот, кој што има мнозинство, а господинот Заев тоа му го потврди со 67 пратеници, значи тој да го замоли да му заврши, условно речено, работа, да му формира влада на државата која што тој ја представува како председател. Тоа што се измешаа работите и дојде ситуација да мандатарот го моли председателот да го даде мандатот, е друга работа. Бидејќи, законски гледано, како оди тоа во некој природен процес? Ако председателот е таткото на државата и кој што чека своето дете да созре, а созревањето, ако е собирањето на мнозинство, односно 61 подпис, во тој случај, таткото има власт над одлуките на детето додека не наполни 18 години. Или има власт над мандатот додека мандатарот не собере 61 подпис. Во нашиот случај претседателот вели, односно би било таткото после 18 години да му каже на детето: „Иако си ти полнолетен, имаш деловна способност, јас сум тој кој ќе одлучува.“ Ова не е далеко од менталитетот на нашите простори, дури и вели, ваков сликови тој кој што ќе одлучува ти како кај ќе се вработиш, на каков факултет ќе одиш, а какви одлуки ќе носиш, со кого ќе се жениш и така натаму. Значи, влеговме, затоа треба малку да го гледаме ситуацијата од еден историски аспект, како мандатот се нашол кај претседателот. Се нашол баш поради таа причина. Монархот на времето е разгласен, но да не биде дека е безгласен, му го дале тој церемонијален дел да го доделува мандатот на тој кој што господине Манчевски, кај нас шефот на државата беше не само молен од лидерот на партијата кој очекува да го има мандатот затоа што има мнозинство во парламентот, беше молен и од многу меѓународни представници, се уште е повикуван, се уште од него се бара да се предомисли, меѓутоа за сега немаме таков сигнал. Дали очекувате некакви реакции од спикерот, се уште предходниот спикер и се уште важечки на некој начин господинот Трајко Велјановски? Прво, видете, многу работи во Македонија се прекршија, уставот е прекршен, делови на собранија, значи законите се кршат секојдневно. Апсолутно
ниту Иванов имаше право да го направи тоа што го направи, а да бидам искрен, ниту Трајко Велјановски има право да бара доказ од 67 подписи за да продолжи конститутивна седница на собрание. На крајот на гришта тој не требаше да ја води таа седница, но во ред. Тоа се направи. Во ситуација кога некој го известува дека имаме услови да продолжиме со седницата, тој апсолутно, буквално не е никој, не е никој, да бара докази. Тој е еден пратеник, исто како јас, исто како господинот Османи, така натака. Но, апсолутно нема никакво право тој да бара некаков доказ. На крајот на гришта да треба да ја свика седницата, на таа седница ќе се покаже доколку има, може би да нема, парламентарно мнозинство. Ова е уште еден начин како целата таа клика околу Груевски, значи Никола Груевски, да ја држи целата држава во заложништво. Во овие моменти Македонија како држава е во заложништво на Никола Груевски. Георги Иванов, знаете, тој не ни знае што ќе направи следно. Тој верувам дека и самиот не ни знаеше што ќе направи во средата кога реши да не го даде мандатот. Не му кажуваат што треба да прави. Него да, Никола Груевски. Сега сметате дека едноставно побегна од сето ова, сакајќи да биде што подалеку. Не, не знае. Некој разрешник. Ма не, апсолутно не знае. Него ќе му, ако треба да биде тука ќе му се јават и веднаш ќе дојде. Ако не треба да биде тука ќе му речат не се враќа, нема да се врати. Значи едноставно тој не е претседател на држава. Не е претседател. Кризата господинот Османи што спомна, почна токму со криминалниот избор на Ѓорги Иванов за председател. И криминалните парламентарни избори од 2014 година, кои што според сите меѓународни извештаи, извештајот на Прибе и така натака, беа причина, прва причина за оваа криза, подоцна докажана во разговорите од вистината за Македонија, за денеска се ноѓема оваква ситуација. Но апсолутно, се согласувам во оној дел дека мораме, како одговорни луѓе, дека да кажам политичари, луѓе, да се обидеме кризата да решиме институционално и без притоа да предизвикаме конфликт помеѓу граѓаните. Дали интеретнички или интраетнички. Тоа е многу лесно да се направи. Ако некој реши, еден човек треба, утре се прави. Меѓутоа, последиците од таквите сценарија, од обидот да се направи нешто може би избрзано, а политички опортуно денес, може да доведат во сценарија со несагледливи последици. И затоа, мислам дека целата држава треба да се обедини. И политичките партии, и они од ДПМН кои што не се согласуваат со Никола Груевски, и граѓаните кои што протестираат на улиците, сите мора да се обединиме за да ослободиме Македонија од заложништвото на само еден и единствен човек, а тоа е Никола Груевски. СДСМ до сега имаше многу шанси, начин, прилики да забрза некои процеси преку можеби некои малце по ајде кажам избувливи реакции. Се воздржавме, не го направивме тоа и така ќе биде и во иднина. Апсолутно во институциите на системот ќе докажеме дека е можно да се сруши, а веќе крајот, апсолутно финалните чекори на рушењето на режимот на Никола Груевски. Вниманието некако од целата криза, од долгите години препукувања меѓу партиите се сврте кон еден документ кој ненадејно дојде, платформата подпишана од партиите на албанците во Македонија, без оглед каде е подпишана, точките предизвика вознемиреност кај извесен дел од граѓаните во Македонија и кај ВМРО, вашиот довчерашен коалициски партнер. Господин Османи, една мала сондажа на телевизија 21 вчера овде покажа дека од 1000 испитаници на 720, да бидам прецизна, многу им е поважна работата на специјалното јавно обвинителство отколку платформата на партиите на албанците. Да. Како го толкувате ова во момент кога платформата се наметна до таа мера да ги потисна сите други важни точки до тогаш и причини за кризата? Прво, веројатно, може би, погрешно било поставено прашањето, бидејќи оваа платформа што вие ја спомнувате и поддршката за СЈО е едно исто. Бидејќи делот содржи, важна точно, точка од таа декларација е токму продолжување на мандатот на СЈО. Прво да објаснам дека не постои тиранска платформа која што е измислена некаде заради дневно политички цели и застрашување на граѓаните. Постои една заедничка изјава
декларација на албанските политички партии, кои што на овие избори, за жал, излегува расцепкани на повеќе партии, за разлика од македонскиот блок, кои што делат 100 пратеници, меѓутоа се организирани во два блока. Албанските партии, кои што делат 20 пратеници, излегува на овие избори со 4 или повеќе партии. Нашето барање уште пред изборите беше албанските партии да не се делат на помалку на повеќе партии, бидејќи се намалува бројот на пратеници во собранието и така го ослабуваме нашиот глас во собранието. Ама очигледно луѓето да сакаа да бидат поделени во повеќе партии, инаку ќе ги дадеа гласовите за една, ако сметаат дека заслужува. Па не, ако на луѓето им дадете повеќе опции, тие ќе се определат за тоа тие опции. Меѓутоа уште пред изборите, значи, пред да и постои идеја за декларација, ние баравме од опозиционите албански партии да се обединат во една партија и во една листа, не во една партија, на сметка и да ја победат ДУИ, само да не губиме пратеници во собранието. И изгубивме на крај. Повеќе од 7 пратеници албанците имаат помалку отколку во минатиот мандат. И кога епилогот од тие избори беше таков, да албанските партии беа поделени на неколку помали пратенички групи или групи на пратеници, тогаш дојде идејата, кога не успеавме веќе да се обединиме во една листа, тогаш за одредени прашања, кои што ни се од заеднички интерес, дајте да подпишеме изјава во таа борба за власт, во тие преговори за власт на било кој од нив, да имаме одредена координација за тие прашања. Значи, тоа е идејата на таа изјава. Заедничка изјава за меѓусебна поддршка на партиите, албанските партии, да ја поддржат партијата која ќе влезе во владата за прашањата кои што се од интерес. Во платформата има два дела. Еден дел се прашања кои што се целосно во рамки на Уставот на Република Македонија и се поставени како дел за преговори со македонската политичка партија со која што ќе се влезе во влада, и има еден дел кој што отвара дебата. Значи, дебатата е здрава во едно општество. Доколку имате прашање кое што ја засега втората етничка, поголемина етничка заедница, тие прашања не треба да се стават под тепих. Туку треба да се отвара. Тоа е прашањето за химната, прашањето за грбот на државата, прашањето за името, за соработката со соседите и така натаму. Значи, тие прашања не се ставени како услови во преговарачкиот процес со хипотетичкиот коалиционен партнер, туку како прашања за кои што треба да се отвори дебата во општеството. Во значи, иднина, предпоставам. Да, постигнување на... Господин Османи, зошто вие бевте во владата толку години? Да. Зошто излеговте од владата со еден куп прашања кои треба да ги решава нова влада? Значи, барем не ги поставивте, барем тие што не се за дебата, или тој втор дел што е за дебата. Пошто професорот почна фигуративно и јас фигуративно. Со вашиот партнер. Не можете да ставите кров на куќа на која што не сте изградиле ниту темел, ниту тело на куќата. Во делот на албан... Така ја опишувате владата? Во делот на албанскиот... Не, во делот на албанскиот јазик. Ние сукцесивно целиот овој период сме го решиле прашањето на албанскиот јазик, односно сме решавале прашање. Сме донеле за јазик за ова прво промените на уставот во 2002-2001. Потоа закон за употреба на албанскиот јазик. Потоа измени на законот. Тоа се темелите. Па во меѓувреме се изградени капацитети во институциите за службена употреба на албанскиот јазик како што е предвидено во уставот. Сега овде се предвидува заокружување на еден процес кој што е започнат пред 15 години. Да ставиме кров на една куќа која што ја градиме полека, цигла по цигла. Која од точките наведени за како услов за хипотетичкиот партнер за составување влада беше приоритетна за вас, која најмногу ја истакнавте? Па, единствено прашање незавршено во легислативниот дел на рамковниот договор беше прашањето на јазикот. Значи, нема закон од рамковниот договор кој што не е донесен во собранието, освен законот за употреба на јазиците кој што беше донесен, меѓутоа не согласно тоа што го предвидува уставот и рамковниот договор, туку согласно интерпретацијата на македонската етничка заедница. Бидејќи до сега имавме различна интерпретација во однос на тоа дали јазикот е во службена употреба на локално ниво или е на национално ниво, односно на републичко ниво. Сега, во овој момент, со двете политички партии,
ги надминавме тие разлики во интерпретациите. Ние, значи, го решаваме единственото отворено прашање од рамковниот договор. За тоа треба да бидат срекни и задоволни сите граѓани на Република Македонија. Значи, ние постигнуваме историски момент кога по втората поголемина етничка заедница нема отворено прашање од рамковниот договор. Може ли сликовито да дадеме пример? Што досега не можевте да го остварите и каде не можевте, во која институција или на која територија од земјата не можевте, еден албанец етнички не можеше да го оствари своето јазично право, а сега во иднина, блиска иднина би требало да може. Поради немањето на волја на одредени и политичари, зборувам тука анблок на македонските политички партии, не за едната или за другата, се интерпретираше произволно тој закон. Например, можеше во собранието, не можеше во владата. Можеше на едно ниво, не можеше на друго ниво. Идејата беше да ја затвориме оваа тема, да оставиме позади нас една тема која што не влече, ни е багаж на сите, за да може да разговараме за правната држава, за да можеме да разговараме за економскиот развој, за интеграциите. Дали сега од оваа гледна точка сметавте дека во прав земјата момент го поставивте тоа прашање? Ние сметавме дека со оваа криза треба да ги затвориме сите прашања кои што оваа држава ја влечат назад. И во однос на, и во однос на етничките прашања, и во однос на реформските прашања и правната држава и сите други прашања кои што нас не спречуваат на нашиот пат кон интеграциите. Едноставно ова, знаете, секоја криза е на некој начин е и можност да ги затвориме темите за да продолжиме со нова енергија да отвориме ново поглавје за Македонија, а тоа е економски развој, реформи, гарантирање на правна држава и интеграција. Да, но луѓето се чувствуваат со исцедена енергија веќе и тотално исцрпени од очекувања, од ветувања, се злоупотребува во политички цели, се злоупотребува, апсолутно нема ништо во тој закон што ограничува некое право на македонците, нема ништо што излегува од уставот на Република Македонија. Значи прашање кое што веќе е апсолвирано во 2002 година, 2001 година кога е потпишан рамковниот договор. Тогаш беше болен за потпишување, можеби за двете страни. Тогаш двете страни не беа задоволни. Меѓутоа тоа беше компромисот за постигнување на мир во државата. Сега ова се последици на немање волја на реализирање на еден договор од 2001 година. Сметаме дека оваа криза треба да се искористи да се затварат сите овие теми за да отвориме ново поглавје за државата. Господине Рашковски, имаше ваши колеги правници кои сугерира платформата да се повлече во овој ваков критичен, тензичен момент, да се почека некој помирен период, малце по формирањето на владата, па потоа да се покренат тие прашања. Еве, нашите гледачи што вчера сме ги прашале какво е нивното чувство, јасно кажале дека многу повеќе се за истерување, односно за работа на правниот систем, за докажување на сите сомнежи за сторен криминал и така натаму. Како вие гледате и што вие би сугерирале? Значи, луѓето први им требаат пари. После им требаат пари, на трето место им требаат пари и на четврто место да се разберат. Значи, вие ако немате дома пари, не може да се разберете, па ако сакате зборете и не знам каков начин. Тоа што се наметна прашање за јазик, прашање за кои права треба да ги добијат албанците, ромите и така натаму, нашиот народ има една многу убава поговорка, вели, она рака која што дава не се суши. Ако албанците на вистина сакаат да зборуваат албански јазик, и зборуваат, го сакаат тоа во некоја официјална нивна комуникација да го добијат, го сакаат да го добијат на цела територија, нека го добијат. Но тоа право да не значи некакво взимање на права на македонците кои што ги моментално ги уживаат во Република Македонија. Господинот Османи збори многу убаво македонски, може подобро од мене и ние немаме проблеми да се разбереме во комуникација. Проблем најверојатно настанува во оние средини каде што албанските граѓани не знаат македонски. Значи, вие не може нив да ги обвините за двојазичност, бидејќи тие знаат само еден јазик. Го знаат само албанскиот. Човечки е во една таква ситуација, ако знае само албански, да му овозможите да се обрати на албански јазик. Од каде е логичноста на таквата постапка? Ако дојде албанец во Република Македонија, вие ќе му овозможите на трошок на државата да се обрати на албански и да зборува албански. Ако дојде македонски државјанин, кој што не знае
македонски, знае албански, зошто да не му го возможите и тоа нему, од проста причина што тој купува пијалоци, купува цигари, купува се, плаќа данок. Ако тоа вас не ве повредува, пак ќе ви кажам, раката која што дава никој пат не се суши, но не да ви ја земат раката. Ако албанскиот народ има потреба да се обрати на, на албански јазик во некоја институција, зашто да не му дадете да се обрати? Но тоа да не значи некакво деградирање на, на нашите моментални вредности кои што ги имаме во Република Македонија. Јас како македонец, кој што зборува македонски, нема да имам никакво, нити пак ја знам дека некој албанец кој што не знам македонски се обратил во Министерство за финансии или економија или земјоделие на албански, му одговорили на, албански. Нити ќе знам, нити ќе имам потреба да знам. Едноставно може на крај на години или на 6 месечје да излезе статистички податок толку албанци се обратили на албански, добиле толку. И така има. Еве, денеска излегува со податок дека, ако не се лажам, 700 или 7000 вработени кои што взимаат плата не распределени. Ако некој од нив знае албански и македонски, вработете го, нека биде, односно прераспределете го, нека биде преведуваш на албански. Пак ќе ви кажам, никој до сега кој што дал на некој нешто, дали е тоа пишено во Библија, дали е во Куран, или било каде, или стајате и секој кој што дал не претрпел никаква загуба од тоа, особено што давате нешто од кој што другиот ќе има корист. Господине Манчевски, во вашиот двор не е една топка, повеќе топки се упатија, скокаат и вие треба да ги смирите. Какво е расположението во СДСМ после толку години во опозиција? Вие една крупна работа ја се обидувате веќе 2 години да ја истерате на површина и да ја истерате на чистина. Бомбите, информативните, сниманите, разговори и така натаму. Сега и овие недовршени прашања. Какво е расположението, каков е капацитетот, како, што сметате ќе се случува еве од наредната недела, наредниот месец? Добро, историски гледано, сада само секогаш во таква ситуација. Во таква ситуација беше и 2002, нека треба ги решава најголемите проблеми во државата. Покрај другите огромни проблеми со кои што се соочуваат граѓаните на државата, се актуализираше и ова прашање, особено после изборите, кое што јас сметам дека апсолутно е задоцнето. Апсолутно е легитимно се отвори и мислам дека недостатокот на дебата во државата и отварање на многу горливи прашања, пикањето по тепих, не доведува оваква ситуација. Ова прашање требало да биде решено многу порано. И особено... Сигурно сте разговарале со ДУИ за тоа, зошто до сега не успеале, каде запнувало? Видете... Или веќе не е ни важно? Не е важно. Значи, апсолутно не е важно. Она што нас сега не интересира е да го решиме и ова и многу други прашања. Оно што граѓаните треба го знаат е дека апсолутно законот за употребата на јазиците апсолутно не ја загрозува ниту унитарност на државата, ниту има некаква опасност од федерализација, кантонизација, ниту пак ограничува или намалува било какви права на етничките македонци или било која друга етничка заедница која што е помалку од 20%, односно не е албанската етничка заедница. Сите овие би рекол, хистерични кампањи кои што се водат деновиве за загрозеност на унитарността, за загрозеност на уставот, дека ќе се случувало, дека сите ќе морале да учат албански јазик, дека децата ќе морале да учат албански јазик, дека ќе биле казнува некој не знаат албански јазик, постојат и единствено се присутни во главата Никола Груевски. И никаде на друго место. Тој ја водеше и предизборната кампања на таа единствена карта на која што тој гледа начин како може да се спаси од одговорноста за криминалите кои што ги има прави. Она што граѓаните треба да го сватат, како што го сватија за изборите, огромно мнозинство од околу 700.000 граѓани кои што гласаа против неговите политики, е дека мораме да останеме трезвени и во наредниот период и да ги затвориме и овие прашања. Она што не треба да не плаши е дебата по одредени прашања. Кога се отвара дебата по одредено прашање, секој може да има различен став. И апсолутно и ние, како што и ДПМН дебатираше со ДУИ, дебатиравме околу различни прашања со цел да стигнеме до договор за да се креира влада.
ДПМН не успеало тоа, се надеваме нека ние брзо ќе успееме во тоа со сите партии кои што би биле дел од таа нова владина коалиција. Но апсолутно ниту се плашевме, ниту некогаш сме се плашале од дебат. Во таа дебат, например, дебатата околу државните символи. И не можеме да забраниме дебата. Тоа беше проблемот кај нас 10 години назад, дека некој се обидуваше забрани многу дебати. Ма нашиот став во таа дебата бил дека ние сме против промена на националните символи. Некој може да има друг став. Трет може да има трет. Четврт да не го интересира тоа прашање. Но она што не смееме да го ограничиме е дебата. Но таа дебата и институциите ни с кои ке се апсолутно решават доколку мнозинство од граѓаните реши нешто, кои сме ние да тоа го спречиме. Тоа беше проблемот и сега. Но апсолутно сакаме да се фокусираме и на оние прашања како што покажува и вашата анкета, кои што се најважни за граѓаните. А тоа не е само владењето на правото. Тоа е едно од главните проблеми за кои што се доведовме можеби во ваква ситуација. Но тоа е да им обезбедиме услови за живот, што кажа професорот Рашковски. Пари. Повисоки плати, достоинствени работни места на граѓаните, подобро образование, подобро јавно здравство, повеќе патишта, болници, подобри услови кои што ги нуди јавната администрација. Тоа е она што има главниот проблем на граѓаните. А околу начинот на кој што се разбираме, ние во СДСМ, мислам дека последниве 2,5 години, покажавме дека имаме начин како се разбереме без правила и закони. Горцум, што можам да кажам, дека СДСМ стана првата политичка партија во Македонија, која што ги представува во значителен процент сите етнички заедници кои што живеат во Македонија. И тоа е еден за нас историски успех, кој што се надеваме дека ќе се преле и на другите политички партии, дека нема веќе да зборуваме за албански партии, македонски партии, ќе збориме за политички партии на идеолошка основа. На левица, на десница, на центар и така натака. Тоа е еднината. И само на таков начин, само градење на такво, ние како што нарекувавме, едно општество може да не доведе во таа ситуација. Многу важна порака, поврзана со она што го спомнавте, платформата на трите партии. Мислам дека со обелоденувањето на предлог владината програма, која што го направивме во петокот, за нас повеќе не постои ниту платформа, ниту програма на СДСМ, ниту програма на ДУИ, ниту програма на Алијанса на Албанција, ниту на БЕСА, ниту на било која политичка партија. Ние во моментов разговараме единствено само на предлог програма на влада. И таа програма на влада веднаш реагираше одма после промовирањето на предлог програмата на владата, реагираше околу една точка, односно се доби впечаток дека како да има расчекор веднаш. Тоа е предлог програма на влада, ниту е напишано во камен и не може да се смени. Напротив, тоа е нешто што се додека не се поднесе во собранието да се разгледува, апсолутно е возможно да трпи одредени измени. Меѓутоа, основата, костурот на таа програма тоа е она што само на СДСМ или на сите партии во таа, се консултиравте со таа предрок владина програма се имплементирани скоро целите програми на политичките партии кои што се ги дадоа своите подписи за парламентарното мнозинство за претседателот на СДСМ да добие мандат за премиер. И апсолутно доколку се споредат програмите ќе се види дека сите точки, апсолутно сите точки се имплементирани од нашата програма, но и од програмите на другите политички партии. Апсолутно владината програма го избива и аргументот на Ѓорги Иванов дека е загрозена на било каков начин унитарноста, безбедноста, уставот на Република Македонија. Сакавме да им покажеме, да му покажеме и на него, да му го избиеме и тој аргумент. Многу брзо ќе му го избиеме и овој, како да кажам, правниот аргумент околу роковите, што повторно самиот го измисли, но и на граѓаните на Македонија, од било која етничка заедница, дека не постои апсолутно никаков проблем. И дека се за што зборуваме е во рамките на уставот и дека дури она што господинот Османиев кажа, поголем дел е непочитување на постоечкиот закон за употреба на јазиците. Значи, во многу делови не се почитувал, многу институции од припадници на разни етнички заедници не се почитувал ни сега постоечкиот закон за употреба на јазиците. И не е само тој закон што не се почитува. Не, во ред, меѓутоа само кажувам дека голем дел од фамата која што е создава во моментот Никола Груевски околу некакви си
големи и драстични промени. Поголем дел од тие работи се фактички непочитување на сегашниот закон за употреба на јазиците. Да, ние апсолутно се залагаме, тоа јавно го кажавме во кампањата и сега, дека треба да се прошири употребата, треба да се дозволи на граѓаните етнички алманци да во што е можно поширок дијапазон го користат својот јазик, за да немаат проблем да комуницираат со собствената држава. Пазете, пример, во судски процес, каде што се решава за нечија животна судбина, дали ќе одиш во затвор или ќе бидеш на слобода, дали ќе бидеш казнет или не, секој учесник во тој процес, особено ако сте обвинетар, да речем, мора точно да знае до последен збор, до последна запирка, за што се работи. Се работи за неговиот живот, за неговата судбина. И не можеме да... Мачевски, во развиените демократии не мора да е човек припадник на малцинство за да ја добие таа услуга. Сосема сте во право. Едноставно да е припадник на една многу мала група некаде, странец, па и да ја бара таа услуга во правниот систем, во здравствениот систем, во образовниот систем, секаде ќе ја добие како основно човеково право. Не сум правник по професија, но моје лично мислење дека Македонија стана држава во која што поради злоупотребата на властодржците, особено овие 10 години, мораме да регулираме и да пишуваме во закон работи кои што се подразбираат, кои што не се, кои што се основно човечко однесување, култура, однесување. Станавме заложници и регулираме во закони, како што тоа е, например, во изборниот законник, смешни ситуации. Не знам. Како... каде што, например, се доведовме ситуација дека ради злоупотребите од страна на власта, во изборниот законник треба да регулираме кој колку билборди ќе собере. Ке има право да откупи, не да добие. Или колку минути на телевизиите ќе видат, ќе мора да дадат телевизиските станици. Апсурдни ситуации. Затоа што имало многу злоупотреби, па може би со таа хартија некој правел обид. Но, доколку да... си има основна политичка култура, голем дел од тие работи не треба да е напишани во закон. Тие се подразбираат. Господине Османи, прво, дали вие се видовте во програмата што ја промовираше СДСМ, односно, јас кажав, забележав, слушнав една мала реакција ваша од името на партијата, но дали беше само да. Тоа? Прво, пред да одговорам на тоа, зошто овие процеси на тоа што го зборува Манчевски за формирање на партии на идеолошка основа, а не на етничка основа, е еден комплементарен процес со самата декларација. Тој проект на формирање партии на кој што ги поминува етничките граници е нормален кога ќе се затвараат етничките прашања, односно прашањата, колективните прашања кои што една заедница ги смета дека се нерешени. Идејата на оваа изјава е токму тоа, на оваа декларација или како што се нарекува платформа, да се заокружат етничките прашања, за да може да се растерети државата од тие разлики и да можат после граѓаните да се групираат на интереси, односно да се групираат на партии кои што бараат фиксни даноци или бараат прогресивни очигледно, тие илјади луѓе кои гласале, албанци кои гласале за СДСМ, не мислат вака. Очигледно веќе им е поважно да разговараат за даноци или образование или нешто друго, а не за јазичните права и етнички права. Ова беа специфични избори и не знаеме, треба подетална анализа дали тие граѓани гласаа за СДСМ или гласаа всушност против ВМРО-ДПМНЕ. Не знаеме, ова беа вонредни избори во кои што вонредни лекови се користеа дури и граѓаните, а камоли политичките партии за да се... Од тогаш не сте направили анализа воопшто со... оваа ситуација. Анализите во средините, се, барем каде што например, имаше поизразено гласање со СДСМ. Првичната анализа дека корпусот на албански гласови кои што гласале за албанските партии во 2014 е истиот со тој што гласале за повторно за албанските партии во 2016. Значи имате едно зголемување на излезноста од околу 18%, што се нови гласачи кои што не гласале и предпоставуваме дека се тоа гласачите кои што гласале за СДСМ. Меѓутоа,
Но морате да ги почитувате. Бидејќи, тоа се луѓе кои едноставно не сакаат да бидат третирани како само како етничка група. Да, не знаеме дали се тоа вонредни одлуки заради вонредни вонредни ситуации, дали гласале за или гласале дали гласале против. Меѓутоа сакам да кажам дека секој треба да придонесе во затварање на етничките прашања, бидејќи тоа е во интерес на сите. Ниту ограничува право на друга етничка заедница, едноставно растеретува од една енергија која што не заробува и не држи назад, за да може да збориме кон вредности кои што ги делиме како луѓе и како граѓани на оваа држава. Во однос на програмата, програмата ние ја гледаме повеќе како една рамка која што полека треба да се обработи, бидејќи ние прво не знаеме кои све партии ќе бидат во таа коалиција, тоа допрво ќе треба да се допрецизира кога ќе се добие мандат. Тогаш ќе почнат реалните преговори за влада, реалните преговори за програма, за тоа кои ќе бидат партии во таа коалиција. Имавме одредени разлики по однос на делови од законот. Ние сме дале поддршка на едно решение и во основа на тоа решение сме дале поддршка за приклучување кон новото парламентарно мнозинство. СДСМ се повикува на уставни експерти кои тоа го спорат. Се разбира и ние сме се консултирале претходно со уставни експерти кои што потврдиле дека и внимававме посебно ништо од тоа што ќе го има во законот да не излегува од уставот. Бидејќи тоа е целта на ова прашање и на самата изјава да не се излезе од рамките на уставот, а тоа е голема придобивка. Знаете, историски во овие 25 години ние не сме имале ситуација кога албанските политички партии се задоволни од рамката што ја нуди уставот. Знаете дека уставот беше генератор на кризата и причината на конфликтот во 2001 година и сега сме во ситуација кога сите албански политички партии бараат решение во рамки на уставот, освен тие за кои што бараме дебата. И тоа не дебата на ниво на ДУИ, СДСМ, ДУИ, ВМРО, ДПМН, бидејќи тие прашања ги надминуваат билатералните односи помеѓу две политички партии. Тоа е дебата во општеството, дебата во МАНУ, дебата во универзитетите, дебата меѓу невладиниот сектор. Дали овој грб не ги представува македонците, кој што е наследство од, нели, од Југославија, и дали ги представува албанците? Дали може би најдобро решение е да најдеме нешто што ќе не представи сите? Тоа е сосема легитимна дебата која што ги надминува односите помеѓу две партии, ги надминува разговорите за формирање на дали во една таква дебата, да речеме, би влегло, јас сега ќе цитирам еден наш гостин во истава оваа емисија, кој бидејќи не е тука, јас ќе го поставам неговото прашање. Тој се залагаше на вистина за искрен заеднички живот, не можам ни соживот да го наречам, туку заедничко живење на сите кои сме се затекнале под овој покрив овде. Меѓутоа, не му е јасно зошто кога патува од Тетово до Охрид не гледа ни едно македонско знаме. Гледа, како што рече, албанско, Европска унија, американско, партиски и така натаму, но не гледа македонско знаме. Таа работа многу ги иритира македонците. Кога зборуваме за доверба, како вие го толкувате тоа? Зошто зад грбот на многу функционери од партиите на албанците нема македонско знаме, некои од лидерите сега на овие нови мали партии исто така како со гордост кажуваат дека нема за да застанат покрај македонското знаме? Видете, порано, кога албанското знаме не беше во официјална употреба во општините каде што албанците се над 50%, уште повеќе се употребуваше тоа знаме. Тоа знаме. И во секоја прилика се употребуваше, бидејќи, знаете, кога ќе ограничите некому некое право, уште повеќе... Како од инает, како... Па не од тоа, како... од инает, тоа е инстинкт на човекот да го брани тоа што, го представува него. Од моментот кога е донесен законот за јазици, верувајте дека албанците во Чаир не се занимаваат со прашањето на знамето, бидејќи тоа е обврска на општината, во случај на државни празници, да го постави и албанското знаме, и државното знаме на Република Македонија, и тоа не ги оптеретува граѓаните. Затоа велам дека, решавајќи ги обие прашање, ги растеретуваме граѓаните од такви прашања и ја растеретуваме државата. Од тука треба да се затвори прашањето на јазикот, да се заокружи тоа прашање, да се заокружи прашањето на
видете, кои беа точките на таа платформа или точките и на програмата на ДУИ? Јазична еднаквост, економска еднаквост, правна држава и НАТО. Што од тоа загрозува некого во државата? Значи, едноставно придонесува за едно инклузивно општество, за една правна држава, која што е ориентирана кон НАТО и кон, кон Европската Унија. Да му дадеме збор на професорот. Повелете, како гледате еве на овие ставови на политичарите? Значи, Македонија е сиромашна земја, не е сиромашна заради јазикот, не е сиромашна заради платформи, не е сиромашна заради економска нееднаквост. Вие сметате дека ќе се надмине брзо ова? Единствено економска еднаквост во Македонија има, што сите делови од Македонија се сиромашни. Тука е економската еднаквост во Македонија. Значи, немате побогат и посиромашен дел од Македонија, туку сите делови во Република Македонија се сиромашни. Луѓето од Македонија не се селија заради тоа што не го знаат јазикот, се селија заради тоа што не може да најдат овдека иднина. Ако е, еве, ако на вистина јазикот е причината поради која што Република Македонија стои у место, поради која што Република Македонија не влезе во НАТО, јас верувам дека многу од граѓаните, 90% од граѓаните ќе се сложат, еве дај да го решиме јазикот на било каков начин, али да имаме 2000 евра плата месечно. Значи, не е проблемот јазикот што албанците имаат толкава невработеност. Не е проблем јазикот што албанците имаат толку мали приходи. Проблем е нешто друго. Но господине, кај оваа група луѓе кои секојдневно протестираат, ниеднаш не слушнавме дека се жалат од платите, не слушнавме дека се за барање поголема правда и еднаквост за сите. Слушаме само јазик, унитарност и така натаму. Тоа што тие не се жалат од платите е една работа, на тоа кога ќе видите, направите анализа колку плата взимаат, ќе видите дека се за жалење. Тие луѓе кои што протестираат, тргнете од тоа кои луѓе кои луѓе излегуваат на протести, тргнете од тоа у крајна линија каде се вработени, тоа може да направите многу добра анализа. Тргнете од тоа да не збориме за некаков аутфит со кој што излегуваат и така натаму. Значи, сето тоа ви зборува дека луѓето им велат, немојте вие да се секирате што сте сиромашни, тоа е поради јазикот. Тоа е балосување на народот во кој што му велите битно она македонската, пак ќе кажам, се поризлегува тие нашите, само да има мир, а се друго е останато. Жално е што сите тие луѓе земете, па ја гарантирам дека поло од нив немаат пасош, не излегле од Македонија. Зборат за европски вредности, зборат за убав живот, зборат за соживот и така натаму, не излегле од Македонија. Барем, ако веќе ги организираат, нека им пуштаат на YouTube да видат како изгледа сето тоа соживот, како изгледа во Париз, да видат како изгледа соживот во Минхен, да видат како изгледа соживот во Лондон, каде што имате милион различни култури, да не речам милион, односно илјадници различни култури собрани, каде што луѓето имаат пари, каде што му е мило кога ќе купи од араб некој производ, не го интересира дали е араб, туку го интересира да го купи производ за да има нешто арабско дома и да се фали дека тоа е арабско. Ме сакате? Луѓето од Македонија не излегле, ние им збориме за јазик. Па и да знаете два јазика, џабе вие кога излезете, ни македонскиот, ни албанскиот не ви врши работа. Ви треба или англиски, или германски, или шпански, или италијански. Само ке ви вака, за да продолжиме натаму, да одиме понатаму. Во моментов сме земја полна со фрустрација, конфузија и очај. Барем така пишува Financial Times во вчерашниот број, ми се чини, за целиот Балкан, а Македонија е дел од оваа приказна, опишувајќи ја состојбата во регионот како на крајот од 19. век, со таа разлика што тогаш Турција и Русија биле големи ривали, а сега се на истата страна кога се работи за влијанието на западните земји од овој регион, во овој регион. Господин Романчевски, дали мислите дека и Македонија, покрај сите домашни маки, упадна во една ваква поширока констелација каде што доаѓа до некој глобален судир на глобалните, на големите сили овде? Или ние целиот регион едноставно беше запоставен со долготрајно одсуство на Европската Унија и на регуларните партнери на овој регион, после робустните операции од 90-тите, крајот на 90-тите и завршувајќи со новиот милениум?
Што се случи? Вие предпоставувам дека кога бевте долги години во опозиција, комуницировте со странците, со представниците, со дипломатите. Како реагираа на вашите поплаки дека сите заеднички, верувам, го гледа на задувањето на демократските процеси во Македонија? Видите, не ние, туку веќе во последниот извештај на Европската Унија, Македонија е оценета како заробена држава. Тоа е официален веќе израз кој што Европската Унија го користи за Македонија. Македонија е во моментот заробена држава од страна само еден човек, страна Никола Груевски. Во моментот кога тој извештај беше пишуван, беше сметана дека е заробена држава од страна тогашната власт. Сега е заробена држава од страна на единствено и само Никола Груевски. Она што треба да го кажеме дека, знаете како, не е Македонија дел, Македонија не е ниту во интересот, во фокусот на интересот на во моментот на големите сили. Ама ние многу се трудиме, самите од тука, особено некој од нас, да станеме дел од тој фокусот, тој интерес. И, например, во моментот, ако порано сме имале консензус, може би, помеѓу сите политички партии, дека сакаме да бидеме во фокусот на интересот на Европската Унија, Соединетите Американски држави, западните демократии. Сега, Никола Груевски, една мала група на луѓе околу него, сака многу да биде во фокусот на интересот на Русија. Што е една нова појава во Македонија и растечки тренд, според, например, анализите на анкетата на ИРИ, кај што јасно се покажува дека помеѓу приверзениците на ДПМН, се повеќе Русија гледат како стратешки партнер на Македонија, отколку Соединетите Американски држави или Европската Унија. Нивно право. Она што можеме да го констатираме е дека Македонија и стана и се уште е независна држава заради поддршката на меѓународната заедница. И како особено во ова, би рекол, може би чудна констелација на глобални односи, ние мораме да внимаваме на нашата позиција во меѓународната заедница, особено онаму каде што сакаме се придружиме во Европската Унија и во НАТО. Барем јас колку што знам, стратешки интерес и приоритет на сите политички партии, декларативно и на ДПМН, е да станеме членови на ЕУ и НАТО, а не на, не знам, заедницата на независни држави, каде што е Русија. Ако мислат поинако, треба да кажат, добро, во ред, ова не бива, ние не сакаме веќе ова, сакаме се придружиме на заедницата која што е предуди Русија. Ама треба јавно го кажат. И да отвориме дебата, еве, може би на таа тема. И тоа да не се кријат за додрени флоскули. Она што, ја тоа мисла нега, пајка, лажна е представата која што сака да ја прикаже некој, дека во Македонија имаме големи стратешки судири на некакви големи сили. Пазе се. До 29 јануари, дали постоеше проблем со платформата на трите партии? До денот кога Никола Груевски не успеа да формира влада. Ма немаше никаков проблем. Ниту за ДПМН, ниту за овие граѓани кои што денеска протестираат на улиците. Ништо. Се работеше со истиот документ. Ние не добивме нешто од страна на ДУ или другите партии, различно тоа што беше доставено, дебатирано, дискутирано, разговарано со ДПМН. Ама нема апсолутно никаков проблем. Дори вечерта кога имаше некакви очигледно лажни најави дека ќе се формира влада помеѓу ДПМН и ДУИ, медиумите кои што се под контрола Никола Груевски јавно кажуваа дека со овие зборови Никола Груевски ја прифати платформата на трите политички партии. Одеднаш преку ноќ, откако тој не е веќе во можност да формира влада, откако очигледно оди во опозиција, е сега имаме проблем. Ќе се навратам на оно што го спомнавте кои луѓето што протестираат. Апсолутно како човек што е долго време протестирал по улиците, апсолутно сум против ограничување на било чие право да го искаже своето мислење или да протестира за нешто. Но сметам дека дел од овие луѓе што се на улиците се изманипулирани од страна на Никола Груевски и оваа негова политика, меѓутоа со контролата на медиумите, на дел од медиумите кои што им успеа создаде таква слика, а оној дел кој што ги водат протестите, тие луѓе, апсолутно не ги делат проблемите на огромното мнозинство на македонски граѓани кои што не може да сврзе крај со крај. Овие луѓе немаат проблем со платата, тие се вработени во јавните администрации, тие се директори на театри, на јавни предпријатија, на институции, добиваат пари за проекти од страна на државата.
Тоа се луѓе кои што се на платен список на државата. Долго постоеше реален израз на револта. Немаше секој ден, како и денеска, например, во јавното предпријатие Водовод во Скопје, се прават списоци на вработените кои ќе оди на протест и да мора да одат на протест. И тоа да го прави директорот. Немаше ниван потреба. Се сметате дека се уште заробена држава? Апсолутно, Македонија е заробена држава и доколку не се потрудиме сите заедно да ја извадиме од ова заробеништо, се повеќе тонеме во заробеништо, како што сега сме заробеници на некаква си ирационална идеја на Ѓорги Иванов, која што не е ни негова, му ја кажале. Мораме заедно да испливаме од оваа ситуација и да ги оставиме сите овие работи за нас. Нема да е неедноставно, не се случува преку ноќ. И тоа апсолутно го што кажав, докажавме и докажуваме дека може да се сруши режим по мирен пат, без при тоа да има човечки жртви и да има големи последици во однос на државата. Тоа е многу лесно да се случи, ама многу тешки се последиците од таа работа. Господине Османи, како вие гледате на ваквите оценки од странскиот печат, од странските дипломати? Очигледно не гледаат на еднаков начин како што ние се доживуваме тука внатре. Па, ние од почеток, после одлуката на господинот Иванов, кажавме дека една од најопасните девијации што може да се случи на ова криза е од повеќе доминантно интраетничка политичка криза да премине во интеретничка криза и потенцијално и безбедносна криза. Меѓутоа, дополнителен ризик, што го спомна и господја Могерини при присуството во Македонија, е да премине во геополитичка криза, освен интеретничка. Реално постои и основа, меѓутоа постои и потенцијал за таква геополитичка криза. Прво, во регионот постојат, од секој сме кажали и предупредувале дека постојат групи и групации кои што не ја сакаат стабилноста на државата. Групи кои што не се директно поврзани со владите, официјалните влади во овие држави, во регионот. Тука не исклучувам ни една држава од нашето соседство. Меѓутоа, групи кои што имаат интерес Македонија да не е стабилна и кои што ваквите ситуации, а особено интеретничките конфликти, ги гледаат како одлична почва за нивните планови. Меѓутоа, и подалеку има интереси на големите сили во случајот на Русија, Македонија да биде во една перманентна нестабилна состојба со цел да се намали, односно да се успори патот за приклучување кон НАТО. И тоа се прави преку различни инструменти, експоненти, тука во... Вашиот лидер рече дека не гледа проруски сили во редовите на ВМРО. Реално, во политиките на владата, тоа не сме го чувствувале, бидејќи тоа за нас е најголемото зло што може да и се случи на државата е менување на ориентација. Курсот кој го има. Курсот. И доколку ние би осетиле, ние не можеме да збориме за чувствата дома кои што ги имаат. Дали дома имаат слика од Путин или од некои други. Тоа воопшто не интересира. Меѓутоа, во однесувањето на владата, во реформските проекти, во ангажманот на владата за реализирање на реформските приоритети кон НАТО, кон Европската Унија, апсолутно не сме приметиле такво нешто, инаку веднаш на тоа би реагирали. И од тука ставот на Ахмети дека во делувањето не сме приметиле. Меѓутоа, има експоненти во државата, во главно медиуми, невладени организации, опинионисти, аналитичари кои што се обидуваат да ја наметнат таа тема и да го привлечат македонскиот народ кон идејата дека стратешки партнер на Македонија треба да биде Русија, па на другите да биде Турција, односно едноставно вртење кон истокот. Така да, реално постојат и регионални тенденции, и глобални тенденции да се искористи оваа криза, и оттука нема игра со ова прашање. Посебно, ние
зошто бевме толку посветени во текот на целата криза и пржинскиот договор, да играме улога на државотворна партија, само да спречиме трансфер на кризата од интраетничка политичка во интраетничка безбедносна, како што беше обидот Куманово 9 и 10 мај. Истиот потенцијал постои и сега. И ние паралелно работиме не само во формирање на институциите. Знаете, има луѓе кои што во моментот единствено што размислуваат е како да ја формираме владата. Во ред ќе ја формираме владата. Имаме веќе одлука, имаме ново парламентарно мнозинство. Меѓутоа, тоа треба да се направи толку внимателно, да не оставиме ниту еден аргумент на некој внатре да ја злоупотреби за политички цели, на никој во регионот за своји цели или па некој од глобалните центри за други политички, геополитички игри. Затоа, внимателно овој процес, институционално, враќајќи ја уставноста во целиот процес, бидејќи се слагам дека уставот е газен во сите негови можни аспекти и тоа од тој што е најповикан да го брани уставот, а тоа е од господинот Иванов, кој што ја врши функцијата председател на државата, така да затоа велам дека веројатно политичарите кои што и мислат добро на оваа држава во моменти ќе сфатат дека веќе ѓаволот ја изел шегата, како што се вика на македонски, и дека веќе не е време за политички калкулации. Господин Рашковски, дали вие ве охрабрува овој оптимизам и смиреност од политичарите што ги имаме вечерва со нас? Јас сум по професија теоретичар и предавам, али ќе бидам многу практичен. Сега, за тоа како изгледа да не ве сака меѓународна заедница, видете Србија. Така изгледа кога не ве сака меѓународна заедница. Како изгледа ако сака меѓународна заедница? Што мислите дека не ја сака? Не, ви кажам како изгледа во 99-та година, кога не ве сака меѓународна заедница, така изгледа. Ако сакате да видите како действа меѓународна заедница да ви наруши суверенитет, така изгледа. Ако сакате да видите како изгледа да не ве сака толку многу соседите, ние ќе пропаднеме ќе банкротираме за недела дена. Зависни сме од енергенци од Грција, кој што ни дава нафта, зависни сме од Бугарија, кој што ни дава струја, зависни сме од српскиот пазар на кој што нашите земјоделски производи одат таму. Од Албанија сме некакво обкружување од НАТО, воено и така натаму. Значи, а како изгледа да не ве сака некој, може многу лесно да осетиме. И мислам не дека... Не би рекла дека тука воопшто има емоции, туку интерес... Па, нема емоции, меѓутоа, знаете, и тие не се луѓе кои што едноставно сакат да рушат се пред себе, да дојат до некаква своја идеја која што е зацртана. Бараат од нас исполнување на стандарди, па, ние кога нема да ги исполниме, да велиме не сакаат. Не бараат да исполниме некакви стандарди кои што ќе бидат на наша штета. Се што бараат, Европска унија ни даде 80.000 страници текст, правни норми кои што ние треба да ги донесеме за да живееме поубаво. Не ни вели донесете ги овие норми и ќе пропаднете. Не ни вели со нормите раскршмете државата. Не ни вели со нормите македонци, албанци направите војна. Ни вели живеете убаво. Ни дава европски стандарди за животна средина, ни дава европски стандарди за работни односи, ни дава европски стандарди за не знам за здрав детски живот и така натаму. Значи, не е дека тие не не сакаат, не е дека ние сме нивното милениче, меѓутоа едноставно не оставаат ние да направиме одредена целина за да може да влеземе во Европска унија. За секој оној кој што ќе каже дека ние сме ги исполниле европските стандарди, никој пат не бил во Европа. Бидејќи, тргнете од најмал пример, да кога европски наши селеници од европски земји дојдат овде, многу добро знаат дека не смеат да фрлаат ѓубре по улица. Но тие фрлаат. Многу добро, а тоа го практикува кога живее во Германија. Господине, од законите зависи овде. Истите ние луѓе може би овде ќе фрлиме, ама таму надвор нема, затоа што таму ќе не казнат, па, овде нема или ќе фатиме врска. Сите тие закони кои што се донесени, сите тие закони во последните неколку години се со така наречено европско знаменце, се закони кои што нас треба да ни дадат убав живот. Европа не ни дава закони за ние да загинеме. Ни дава закони за да живееме поубаво. И погрешна е представата дека ние имаме надворешни непријатели, дека ние сме најјаките кои што никој ништо не може.
Господин Османи, вашата партија најави проветрување на собствените редови, односно чистење на луѓето кои се огрешиле од законот. Меѓу другото, гласачите го кажа пред тоа да го каже раководството на партијата, да го спомнеме Вескопски чаир. Ако прошетате таму со локален човек, ке ви каже, овде имаше паркче, но сега е зграда на овој и овој функционер. Понатаму имаше зеленило, но сега е блок згради на братучедот на тој и тој функционер. Го почнавте ли тој процес во партијата? Прво, ДУИ не е обична партија. ДУИ е наследник на едно движење на албанците, кој што историски ке зафати значајно место. И е блиску поврзано со драгите сентименти на чувства на секој албанец поради целата таа историја од која што произлегува ДУИ. И господинот Ахмети, меѓутоа и раководството на партијата, не сака во идни на која ќе се пишува за оваа партија и за тоа движење од кое што потекнува таа партија, да не остане ниту една дамка. И затоа донесовме одлука дека бараме процес на преиспит, бидејќи целиот овој период, посебно последните две години, имаше една таква конспиративна шема и хајка од различни извори, кои што се обидуваа да го оцрнат ДУИ по принципот плукај по противникот, нешто ќе се залепи. И не се искористи, се искористија сите можни средства да се обвинува ДУИ, да се стави дамка на функционирањето на ДУИ, посебно врз председателот Ахмети како синоним на тоа движење и на таа партија. И не сакајќи да остане ниту една дамка, ниту партијата како колектив да биде заложник на некчии евентуални злоупотреби во текот на овој целиот овој период. Побаравме преиспитување и институционално, покрај тоа што СЈО го прави. На работата на ДУИ од нејзиното формирање, 2002 до денеска, 2017, вклучувајќи и меѓународен мониторинг, дури побаравме од секретаријатот на партијата за правни прашања, да најде форма како тоа ќе се направи, дали со нова институција, дали преко актуелните институции. Да се преиспита работата, не само во делот на финансискиот злоупотреби, криминал и така натаму, во делот на политичкото действување на ДУИ. Знаете дека нас не обвинуваат за Куманово, нас не обвинуваат за Монструм, за Сопот, за убиства на команданти и така натаму. Ние сакаме сите тие прашања да се расветлат. Доколку има виновници за тоа, тие да одговараат. Не сакаме партијата која што, пак ќе кажам, е една светла точка во историјата на албанците, бидејќи све што имаат албанците овој период го имаат печатот на ДУИ, секое постигнување на албанците. Ќе ги исклучите доколку утврдите дека некој од високото раководство... ДУИ нема да заштити никого за кој што ќе се докаже дека ја злоупотребувал функцијата или направил нешто на штета на граѓаните. Ова е сериозна иницијатива која што е без преседанија. Ние не сме слушнале од некоја политичка партија која што бара вакво длабоко скенирање на нејзината работа од нејзиното формирање. Тоа дури, е еден дури, од нормалните стандарти дури, на дури развиена демократија. И вклучување на меѓународните институции, бидејќи се уште има недоверба во правниот систем во државата, во судството, ако треба да се вклучи ОПСЕ, ако треба да се вклучи било која меѓународна институција да се испитува работата на ДУИ. Не можеме ние да дозволиме повеќе такви атаки по тој принцип плукај па нешто ќе се залепи. Сакаме да се расчисти се и партијата нема да заштити апсолутно никого доколку се огрешува. Една од точките во платформата е специјалното јавно обвинителство да продолжи закон. Да работи. Апсолутно, максимална подршка на СЈО и на продолжување на мандатот. Ако нема да може во парламентот да се изгласа продолжување на работата со двотретинско мнозинство и најверојатно нема да може, кои се алтернативите? Работата на специјалното обвинителство или некој специјален оддел или суди така натаму за огромен број од луѓето е светла точка во тунелот. Треба да се обидеме да се продолжи мандатот, затоа што, барем декларативно, четирите партии кои што го подпишаа договорот од Пржино, се уште стојат во негова поддршка.
така да и ДПМН, ја апсолутно не гледам никаков аргумент да не дадат поддршка на продолжување на аргументот, освен евентуално нивниот страв да се соочат со лицето на правдата. Ама тоа си го знаат. Мислам дека тие се изјаснија дека не би гласале. Добро, знаете, контрадикторно се, дека ние даваме поддршка на работата на СМ, ама да не се продолжи мандатот. Самите си знаат, самите знаат што правеле. Истекот на овој мандат. Самите знаат како спијат на вечер. Има начини како тоа може да се направи. Значи и не е само специјалното јавно обвинителство. Ние велиме дека генерално мора да се направи реформа во судството. Она што ни покажа специјалното јавно обвинителство е дека доколку на луѓето им дадете шанса да работат професионално и без притисоци, политички притисоци од надвор, тие луѓе професионално си ја вршат својата работа. Сетете се само на скептицизмот кој што постоеше во јавноста при изборот на обвинителите во специјалното јавно обвинителство, само заради тоа што овие луѓе дојдоа од основното јавно обвинителство. Голем дел од јавноста, проопозицијски, ајде ќе бидам искрен, настроена се сомневаше дека тие ќе влезат во вистинска борба со организираниот криминал. Но овие луѓе иако беа дел условно од проблемот, од основното јавно обвинителство кое што во сите меѓународни извештаи е нотирано како еден од главните проблеми заради немање на владењето на правото во Македонија, односно владењето на криминалот во Македонија, едноставно покажува и докажува дека доколку им се дадат услови професионални за работа, се олабават од политичките притисоци дека тие ќе можат да работат слободно. Она што ние се обврзавме дека ќе направиме реформа на судството и особено генерален и реизбор на судиите. И за овој процес нас ни е потребно исто така двотретинско мнозинство. И тука исто така ДПМН ќе биде ставен на тест. Дали само декларативно поддржува владење на право или реално, затоа што единствените два, грубо кажам, критериуми кои што планираме да бидат главни критериуми при реизборот на судиите, прво, дали одлучувале согласно законот, зашто ќе дадат суд експертите, нивните колегите помеѓу себе, судиите, и второ, дали имотната состојба на еден судија соодветствува на неговите примања во годините наст. Толку. Би сакал да видам дали било кој, еден единствен пратеник од ДПМН, кој што ќе има аргумент против ова. Слично и со специјалното јавно обвинителство, знаете како? Ако ние ги доведеме во ред останатите институции во системот, основното јавно обвинителство, судовите, ние ќе немаме потреба од специјален суд, ние ќе немаме потреба од специјално обвинителство. Но до овие... јуни е многу малку веројатно дека ова ќе се случи. И проверката, и довербата, и добрата, и гласањето на пратениците од ВМРО, некој план Б имате? Апсолутно постои многу конкретен план Б со кој што апсолутно можам да ги уверам граѓаните пред се дека случаите кои што се предмет на интерес на работа на специјалното јавно обвинителство ќе бидат процесуирани во соодветни судски процедури и правдата ќе ги стаса сите оние кои што се грешиле пред законот без разлика од која политичка партија се. Дали тоа ќе биде во рамки на сегашниот модел кој што функционира. Или ќе има одредена видоизмена е прашање на форма, суштината апсолутно ќе остане. Апсолутно сметаме дека најдобар начин е она за што сите сме се договориле. И да продолжи онака како што беше договорено. Но апсолутно постојат и други варианти како зашто од земјите од регионот или од подалечни гледаме дека е потребна долгогодишна работа за да се влезе во трагата и да се истера до крај постапките. И токму тие искуства кажува дека не е доволно и потребно само едно обвинителство. Потребна е агенција за борба против корупција. Оваа комисија што сега имаме, таа е за корупција, таа не е за борба против корупција. Значи нас не треба дури уште многу посериозно тело, цела агенција за борба против корупција, која што ќе има многу поголеми ингеренции не само во делот на покренување на обвиненија, туку и во другите делови, на водење на истрага, на покренување на одредени постапки, на поведување на одредени мерки, воведување одредени мерки за одредени личности и така натака. Ете еден од моделите како тоа исто така може да се направи. Бидејќи рековте дека повеќе институции спомнавме кои не си ја вршеле досега работата како што требаат, ќе ве подсетам само на еден наслов во печат од соседството. Беше во периодот кога лидерот на ВМРО, кога премиерот Никола Груевски замина од таа позиција, таму пишуваше Груевски си оди,
Но што е со груевизмот? Сите овие нефункционирања и партиско контролирање на многу тела кои треба самостојно да функционираат, потоа го спомнавте вработувањето на партиски кадри, спомнавме луѓе што седат дома, земаат плата и така натаму, пред сето тоа беше наброено како подпоим од груевизам. Што се ќе биде потребно, еве, на крајот од емисијата за сите тројца соговорници, ќе почнеме од вас, господине Рашковски, за да се надмине тој период што луѓето околу нас, соседите, го нарекуваат груевизам? Првин се што треба да направиме, да имаме квалитетно образование. За вие да градите квалитетно обшество, не може да градите ако немате квалитетно образование. Како професија која што се бави со учење на младите, за мене е катаклизмично моменталната состојба во образованието. Ние за тоа кога ќе ни дојдат студенти, ние за тоа го обвинуваме средното образование за тоа го обвинува основното и сваќаме дека целото образование не чини. Не може да на вас ви дојдат, ќе ви дадам еден еклатантен пример, да ви дојдат студенти на предавање прва година по 18 години кои што завршиле средно образование да не може да пресметат проценти. Не само што не може да пресметат, ајде направен е познато дека не мора да знаат проценти. Случајно држав предавање на машински факултет, таму не знаат да пресметат 20% од 6 колку е. Ме сваќате? Значи, проблем е, единствен проблем од каде што потекнува целата оваа ситуација е уназадување на образованието. Успешните земји не се успешни заради тоа што, односно, успешните земји немаат квалитетно образование заради тоа што се успешни. Туку тие се успешни заради тоа што имаат квалитетно образование. Господин Финска, Османе, Норвешка. Ми јавува дека имаме само уште 4 минути до крај на емисијата, па затоа би сакала вака накусо само. Што вие подразбирате под груевизам и како да го надминеме? Дали е нешто што лесно мислам дека станува збор веќе и за вграден менталитет кај огромна група луѓе? Тоа повеќе ми личи на квалификација од внатре парти, од борбата помеѓу македонските политички партии во кои што ние не би влегле. ДУИ беше дел од власта целиот овој период. Меѓутоа, секогаш држејќи го правилниот курс на функционирање на владата, ако ја гледате квалификацијата на последниот извештај на Европската Унија по однос на кризата во кој што спомнува 5 причини зашто Македонија е во таа состојба, ќе видите дека ДУИ во ниту една од нив не е дел. Еден од тие 5 точки, например, е прашањето на слободата на медиумите. Вие ја гледате разликата во албанскиот и во македонскиот дел од медиумскиот простор, каква е. И тоа е дел од улогата на ДУИ. Сметам дека процесот на реформи е постојан процес кој што нема да заврши ниту со една влада. Нашата цел треба да биде јасна: НАТО и Европска Унија, формирање на правна држава, постигнување на еднаквост помеѓу етничките заедници. Тоа се трите стратешки цели на оваа држава: правната држава, еднаквоста и НАТО и ЕУ. Јасни се протоколите како да се постигнат тие цели, само треба да ги спроведеме. Тоа нема да заврши ниту со една влада, ниту со еден мандат, тоа е еден онгоинг процес на кој што треба да бидеме посветени. Пред да му ги дадеме завршните зборови на господинот Манчевски, ке имаме ли спикер на парламентот албанец овак? Скоро. Мислам дека сите табуа кој што беа во Македонија и кога се надминува, всушност ја покажаа дека стравот е нереален. Такво табу беше прашањето на министер за одбрана. Албанец, се додека не се случи, потоа се увиде дека апсолутно ништо лошо од тоа нема. Истото треба да се случи со спикер на собрание, за да се види дека апсолутно нема никаков ризик од тоа албанец да биде председател на собранието или пак да раководи било каква функција во државата. Мислам дека токму тоа е и целта на ова што го зборувам, а тоа е постигнување на тие стратешки цели: еднаквоста,
НАТО и ЕУ интеграцијата и правната држава? Повелете, господине Мачевски. Па добро, оно што ете го нарекуваат груевизам, се фактички две глобални работи. Прво е драстични злоупотреби на власта, тоа е груевизмот. И уште едно нешто што цело време пливаше и е чисто резултат е фактички Скопје 2014, но и овие фрустрации денес на меѓуетнички детензија, тоа е несигурноста во себе. Кога Груевски мислам дека е дури несигурен во и во собствениот национален идентитет и го чувствува за загрозен и затоа мора да го брани на секаков начин да се докажува пред себе, пред луѓето, пред меѓународната заедница, дека се уште се докажува во 2017 дека сме македонци и постојат македонци. Че не сте сигурни во себе. Што е потребно за го срушиме груевизмот? Точно дека нема да се случи преку ноќ, но дел по дел груевизмот веќе се размонтирува во Македонија. Дел е видливо, дел ќе стане видливо, но следниот чекор кој што мора да го превземеме и е клучниот е промена на власт. Без да дојде до промена на власта, односно веќе формирање на новата реформска влада, нема да биде возможно да го срушиме груевизмот. За колку време очекувате да биде формирана власт? Ја очекувам во најскор можен период, затоа што не е затоа што ние тоа го сакаме, затоа што политичарите тоа го сакаме. Што подразбирате под најскор период? Видете, како што веќе кажав, ние можеме што се вика теоретски утре да отидеме и да избереме влада. Меѓутоа, мора целиот овој процес да го водиме внимателно и во рамки на институциите да спречиме конфликти помеѓу граѓаните. Зашто постои опасност? Зашто некој, не некој, Никола Груевски работи на тоа да се случи конфликт помеѓу граѓаните и на етничка основа и внатре помеѓу македонците. Во историјата не постоел ниту еден македонец кој што внел поголем раздор помеѓу етничките македонци како Никола Груевски. Да еден политички водач што претендирал дури да биде и бил и сега повторно претендираше биде премиер, лидер на држава. Да пола од својот народ го нарекува дека е предавник е апсолутно непростиво, неодговорно. И затоа мора да замине во историјата на политиката. И оно што е особено битно е новата власт, новите луѓе, за да не ни се случи само промена на власта заради промена на власт, да дојде некој друг сличен. Е новите луѓе, јас тоа така да го нарекувам, новата власт треба се развласти самата себе. Че развластувањето на новата власт е клучот за размонтирувањето на груевизмот и гаранција дека нема никогаш повеќе да не се повтори она што не се случуваше. Јас ви благодарам за учеството во емисијата, господино Дамјан Манчевски, подпредседател на Социјалдемократскиот сојуз, господинот Бујар Османи, портпарол на ДУИ, господино Драги Рашковски, професор на правниот факултет. Ја следевте дебатата Клик Плюс, останете со програмата на телевизија 21.